Елена Уновски и други сум ги прашала гости што дојде. Кому пречи? Јас мислам дека зошто толку мислење дека некому му пречиме вакцините што сме. Јас мислам дека закана за кого представуваме? Закана не представуваме, можеби закана реална. Воопшто никаква всушност ние нели немаме војска, полиција и така. Не е тоа, него мислам дека ние на Балканот сме, не мислам туку за жал, тоа е факт. Ние на Балканот сме најслаби, најмалубројни, најмали, најслаби во она во секоја смисла на зборот, економски, политички, како некој колективен менталитет, како колективна сила, нели? Немаме кохезија меѓу себе и така на тоа. Нашата исто така национална митологија со текот на во текот на овие 30 години се повеќе и повеќе се руинираше, што представува некој субјективен потик на младите македонци да продолжат својата борба за Македонија и така натаму. Јас мислам дека уште одамна некаде во 2001, по моја проценка, некои центри на моќ во САД, ЕУ, НАТО и така натаму проценија дека ние сме најслабата алка на Балканот и дека на нас ќе се прекрши се. Односно, на наша штета ќе си ги исполнат историските фантазии и желби посилните од нас. Бугарија, Грција, Албанија, Косово. И затоа се овие договори со кои што полека, но сигурно се деструира македонската држава. Понатаму, за жал, можно е и територијално тоа да се рефлектира. Реално гледано тоа веќе и е. И мислам дека имаме многу душмани на светот во оваа смисла дека македонскиот народ е потиснат. И во уставот од 2001 да не зборуваме. Но не ли со договорот од Грција се зацврстени и како да кажам границите? Ма како се зацврстено? И како безбедност, и како формализирање, и како уште еднаш потврдени. Приказни за мали деца. Па сега добро, ајде, ние да не биде дека сме сите мали деца. Ние сме сите, според мене, тука се вклучувам и себе си, иако најнебитен сум, најбитни се политичарите и бизнисмените. Да не се ама кој им дава мандат на политичарите? Граѓаните? Па така, на избори? Така, не е секојаш така. Но, во ред. Значи, јас мислам дека најголема вина имаат политичарите за ова што ни се случува, за овие порази. Имаат политичарите, но во голема мерка и секој од нас. Самосвесен, здраворазумски македонец. Затоа што ние не успеавме да им покажеме на големите сили дека ние заслужуваме своја национална држава. И кога тие проценија дека ние очигледно сме премногу слаби, дека другите им се историски сојузници, дали Грција, дали Албанија, така натаму, знаете, Хилари Клинтон усред Тирана кажа дека албанците се 100 век, односно 100 години од тогаш, нели, историски сојузник на американците. Значи, ние, за жал, никогаш не сме имале силен светски сојузник. Но и американците велат дека долги години трајат па односите со Македонија. Ма што, чекате се, немојте вие да ми кажете, за се знаеме долги години. Немојте вие да ми кажете дека Охридскиот рамковен договор е добар за македонскиот народ. Немојте тие приказни за мали деца. Одлично. Немојте да ми кажете дека територијалната поделба на Струга, Кичево и така натаму е добар за македонскиот народ. Немојте да ми кажете дека промената на името е добар за македонскиот народ. Се е недобро. Се е одлично за македонскиот народ. Немојте да ми кажеш дека договорот со Бугарија е добар за нас. Не е добар за нас. Ајде да се само уништиме тогаш и да сонуваме после голема Македонија. Тоа е туку треба да бидеме, треба да се засилиме. Сега единствена шанса што ни престава. Треба да се разбудите и вие, се простете вака малку. Добро, па не, јас сум сонот, не, горе, ама животот е, јас сум нурнат во митологијата. Премногу сте нурнати. Изнесете малку. Тоа е мојот параноја дека 30 години. Тоа е мојот идентитет. Дозволете, сит. Моите херои се тие, не може, не може Гоце Делчев, ама Гоце Делчев е бугарин според договорот. 30 нигде во договорот не стои дека Гоце Делчев е бугарин. Секој ден кажуваат и Божидар Димитров, и Бојко Борисов. Може 20-30 лажни вести истуривте сега во оваа дебата, а лажни вести цел свет се финансира тоа кампања и прави за да се. Што е лажно? Затоа што во договорот Гоце Делчев бил бугарин, па нигде во договорот не е. Не, се отвора процес со кој што се бугаризира голем дел од нашата историја, од средниот век. Каде го ама еве сега кажува дека цар Самуил бил Гоце Делчев и Самуил за што зборуваме? Гоце Делчев и линденците, ама ги знаеш овие работи сега? Па не ги знам, цар Самуил се проголосил. Има комисија кои што обучуваат на Јамброшка Осова. Сите официални политичари во Бугарија прават редица напори, врзуваат на договорите, се проголосил човекот за бугарски цар.
Друго сакам да кажам, 30 години таа параноја што ја пројавуваме, нема потреба. Каква параноја? Сега веќе стана реалност. Нашите најголеми кошмари стана сега реалност, за жал. Да. Значи, ние сега веќе дадеме можност да сме држава како што требаше да бидеме. Дека големите сили сака да не уништа. Да сака да не уништа, до сега налепкене на мачка. Јас тоа не го реков така. 30 години друго не го кажа. Јас кажам дека има центри на мок. Слаб народ, точно малоброен, слаб, немоќна економија и така натаму, но ние македонците имаме држава. Имаме Зуки, држава. Ова Боже, сега, големите сили да не збиша, држава, историски гледано, мислам дека е далеко од оно што може да се нарече држава. Во една теза, точно е дека имало центри. Уште некаде некој институт и во некој глави има дека ние, македонците, не треба да имаме држава. Може би. Во Советот за безбедност, дозволете, во Советот за безбедност се Велика Британија, Русија, Кина, Русија? Не зборам за Кина и Франција. Добро. Тие, и Америка. Така. Сите тие се подписнички, поготоа европските држави и на Букурешкиот и на не знам добро. Другиот договор и на третиот договор на сите тие. Овие договори се практично продолжување и на таа. Значи ние структурна траекторија со кој што македонскиот народ договор, се разбива. Ние тоа го преживеавме како народ, еве сега како држава. Значи ја не велам дека е се идеално, но фактите говорат на наша страна. Никој не сака да не уништи, да не ги плашиме луѓето. Не станува збор. Значи, сите, доколку наистина вредностно неутрално се наблюдуваат процесите, што ни се случува 30 години, а особено изминатија неколку години. Ама не е така. Не можете ние да кажете дека сега е државата Македонија, оваа држава е подобра отколку што беше пред 3 години или пред 10 години. Е подобра, немаме конфликт. Времето? Пред 20 години имавме војна. Не. Сега немаме војна. Ама... Направивме договор, како немаме конфликт. Па немаме. Меѓуетничките односи се релативно добри. Не. Е па се што? Ама ако го друкаме, ако го пумпаме тој национализам, не знам каде пак ќе национализам се враќаме назад. Јас професорове прашувам каде сме ние од оваа точка за 5 години. Од оваа точка. Уште каде сме? Како секој ден е полош. Во која смисла? Биде полош во секој. Па дајде да направиме нешто да не биде полош. Ако се направиме тоа е веројатно сега види излезните решенија се сега многу тешки. Затоа што ситуацијата реална геополитичка е многу тешка за нас. И уште повеќе ние мораме да се сочиме со фактот дека промените во уставот. Еве членството на НАТО на Уновски. Дали сметате дека значи некоја додадена вредност? Не, јас мислам дека нема ние никогаш да станеме членки на ЕУ, дури и на НАТО. Тоа е како еве извесно е дека на НАТО ќе најдат нешто, ќе измислат. Значи сте многу недоверлив, така? Апсолутно, апсолутно. Ќе измислат нешто. Ќе стави некој вето или Грција ќе побара уште нешто, што веројатно нема да биде тоа можно да се исполни брзо од тука. Бугарија може да стаи блокада, може да стаи Германија, може да стаи Франција. Па еве сега видете што со овој извештајот, значи кажуваат дека Германија и кои уште таму биле против. Значи Германија што е наводно најголем пријател на овие против за сега, овие, новите ВМРО да помара, не, добро. Вака, значи има една изјава на пратеник во Бундестагот германски кој вика може рано да почекаме октомври, а нивниот род министер вели да е земјава треба веднаш така. Вака, да дадеме препорака. Друга беше поентата, не. Значи ама пак се извини лажна вест, ама не е лажна вест без Зухи. Значи не е лажна вест. Значи вака, имаше она што се нарекува наши стратешки партнери. Се изборите, сега таму се местат се кадровски политики се прават. Не, ние нашата мака да се гледаме. Нашата мака да се гледаме. Знаете што е проблемот? Тоа што она што ние од 90-тите години до ден денеска поголеми, најголемите политички партии ги доживуваа како стратешки партнери и сојузници. Кажете ми, главниот ориентир од почетокот на 90-тите, како сме самостојна држава. Во ред. Меѓутоа, кажете ми, што добивме ние од Европска унија и од НАТО? А како можевме да стигнеме до Европска унија и до НАТО? Што треба да добиеме? Како можевме поинаку имали некој заобиколен пат, а да не беше овој пат, да речеме, на компромисно решение? Европска унија, сега вака се, што да добиеме? Одлично, сега што треба од нив да добиеме? Значи, не станува збор сега, ние не зборуваме за Европа како збирна држави, европска култура, наука, литература, систем на вредности, сето тоа е одлично. Тоа не зборуваме ние за, ние зборуваме за ЕУ. Една бирократизирана институција која што се раководи веројатно од тесно национални или наднационални интереси. Е сега 30 години термини бе национални или наднационални, сосема се различни, се национални секоја држава ќе се распадне Европска унија. Сега се наднационални, каде што ние сакаме да се раководени од некои национални интереси, да не се лажеме, знаеме дека Франција и Германија се најсилните држави во Европа. Нормално, па имаат најголем капитал, имаат најмногу патеници во Страсбург. Е сега, јас мислам дека тие интереси на Европската унија не се
поклопуваат, не се синхронизирани со нашите македонски национални интереси. Никогаш не ни биле. Затоа што ако тие биле пријатели наши, па кои се тие наши немаше национални? Да ни го направат. Е, па како, кои се наши национални? Па сигурно не е промена на, па на, нашиот национален интерес. Значи, со нивна логистика. Наш национален интерес е да влеземе во Европската Унија. Како членка, рамноправна. Значи, вака сега. Со нивна логистика, целосна, политичка и дипломатска и секаква поддршка, се случија овие договори. И сега кажете ми ви, какви ни се тие пријатели, ако тие ја потикна, промовира, поддржа договорот од Нивици, договорот со Бугарија и Тиранската платформа. Немојте да ми кажете дека стратешки партнери на македонскиот народ јас, се ЕСАД и ЕУ во... Ако да дозволиш, јас ке ти кажам какви се наши, има тука наши финеси, прријатели. Мегутоа, тие наши пријатели, лично, кои се загрижени... Не можам територијалната поделба на обштините од 2005-та, не можам да ја доживам како добра за македонскиот народ и тоа секојдневно се гледа на терен. Не можам јас да ги доживам за пријатели, стратешки историски. Сакаш во Рачиново фактов... македонец да биде ова градоначалник или не знам во Тетово или тоа ли значи, е болката се јас, не разбирам. Не можам јас да се согласам дека ми се пријатели тие кој што ми го невозможија моето историско национално право да си го веам сонцето од Кутла Швергина на јавни површини. Во Солун можеш ли да го вееш тоа ова? Не може да ми бидат пријатели тие што кажуваат дека во Бугарија нема македонци пиринци, а има. Тоа е факт. Не може некој да ми каже дека добро решение е тоа што македонската националност се раздвои од Одржавјанството македонско. Ова е наоновски и прости и антиисторија. Значи, ова што го зборуваш. Ова се фактико што треба беа и требаше да останат. Има елементи во договорите кои се компромиси и тие компромиси како за едната, така и за другата страна. Нема, не. Знам дека сите порази се на наша страна. Сите знаеме дека и договорот е асиметричен, но тоа е нивен триумфализм. За меѓународната заедница и за Европа. Точно е, ни помогне дипломатите да го решиме проблемот со Грција. Или ни помогна. Значи, ни помогна да го решиме со поразени до колена зоки. Значи, да бидеме реално правни граѓани на овој свет. Да се имаме свој пасош, да не ти барат наличие. Ова не е романтична бајка од... Да не ти лепат... Ја не велам дека не е фашизуидна таа грчка политика. Е, па токму за тоа зборувам. И што? Значи, ти се согласуваш дека нивните политики кон нас се лоши? Професоре, вие зборувате и констатирате. А не нудите решение. Ајде кажете друго решение. Ако вие сакате... Има решение, сега се разбира. Ако вие сакате, како македонец, во сред Солун, нели Солун е наш? Така, ние сме македонци и Солун е Македонија. Па излезете да ве видам со знамето од Вергин. Пред кулата на Солун, мафтајте и викајте, јас сум македонец. Не, овде, немојте. Не, значи, остајте да бидеме реални. Грците имаат проблем. Сега десбруваме Солун, не македонски. Грците тој... како нација и историјата политика, има доминантно мнозинско македонско население. Имаја проблем со нас, ние имаме Солун. Сега нема да можам во центарот на Скопје знамето од Кутла Швергина да го носам со себе. Може. Не во Солун. Никој не ти брани твоето знамето на Вергина. На приватна површина. Ама на приватна, да, ама на јавна. Можеш гаќи за бањање од него да си напреш и идеш на плажа. Сега не знам дали у Грција ова ќе ти дозвола сигурно него некој мангуп и да не направи некоја белја во таа смисла. Се на се, ситуацијата се... е катастрофална. Добро, еве на уроски така гледа на се има цена, се има цена и таа цена се плаќа. Историска. Ова беше превисока цена. Висока или ниска ќе покаже времето. Баш кажа што ние нема да ја нема да го добиеме она за што плативме таква превисока цена. Еве вие сте убедени дека нема да добиеме, уште 3 минути имаме до крајот на емисијата. Ние веќе добивме. Што добивме зоки? Па добивме фондови, влеговме во ЕУ. Па добивме. Добивме инвестициски фондови од 100 милиарди. Не, па ти прашуваш, одговараш, не можам да зборам. Нема, што добивме ние зоки? Реално. Го решивме проблемот со Грција. Ама не е решен. Проблемот е тој уште по... Не, не е решен. Знаеш зашто? Не е решен затоа што тој ќе предизвика колку и да е руинирана македонската национална самосвест. Тој договор. Те направи Македонец сега горд. Што е договор? Те направи горд Македонец. До сега беше фиромец, професоре. Не, не сум бил фиромец. Значи фиромец е како не. Е па кога носот од граница ќе го извадеше беше фиромец. И ти и ја. А сега сме македонци. Е тоа добивме. Зоки самиот знаеш дека не е така. Не. Многу добро знаеш и ти дека не, е така. Не е така. Него не сакаме да признаеме. Ова само кој... сакам да го кажам, може би, еве и за крај, ако не разбирам се, извинувам, уште 3 минути има емисија. Да. Само ќе само да говорим за ниједна актуелна тема. Само ова сакам да го кажам. Не е ќе предизвикаат овие договори во перспектива. Нема да решат, не само што нема да решат ништо, бидејќи се на наша штета. Не, мене ми е жал што после една година само скоро договорот не уште за оваа тема. Добро, ама битни теми се. Пола година помина. Ова сакам да кажам, знаете зошто? Затоа што колку и да е деструирана македонската национална самосвест, посебно кај младите македонци. Има што мислите? Има еден силен знак, има една силна линија
траекторија, особено кај нашите кај нашинците по Австралија, Америка, Канада и овде, кои што не можат, нема никогаш да се помират со овој историски пораз и нема никогаш да го прифатат договорот со Бугарија и со Грција. Ова со тиранска платформа башка. Кој тоа нема да го прифати? Значи, ќе има агонистика, ќе има внатрешна дело на спората, таа е компактна една маса, не, па таму имам сите сме македонци, не е битно. Па преседателот на Вероносито во Грција го фали договорот дека е конечно добар, па сега тој не чини. Значи, ќе има агонистика внатрешна. Ќе има длабинска борба кај секој македонец кога ќе свати, како што веќе повеќето всушност сватија, што дека практично ова беше наистина тоа не, сите сме повредени македонци да. И дека историски ние, нас не отсекува, сега ние немаме историја, ние сме да не бидам погрешен сватен, ние сме сега како дали имаме еднина, господине Неуновски, дали гледаме дека имаме еднина? Ова е пак нетошно бе, сега ние немаме историја. Па историја немаме, Зуки. Грците ни ја земаа старата, Александр Македонски, бугарите ни ја земаа средновековната. Професоре, ние сме тие, самите велат, ние сме вештачка нација од 1944. Историјата, историјата е збир на настани. Тие настани од вчера не можеме да ги смениме, а камо ли тие од пред 100 години? Историјата ја крие реалноста и еднината, Зуки. Не можеш ти без историја. Ние сме сега сечени, ние сме дрво, ние сме се тамо сечени. Формира институт таму на факултетот. Изучувајте историјата, не, добра, барете ги фактите. Без значи, историја нема реалност, да особено не добра реалност. Па ја имаме историјата. Добро, но, имаме значи, такви и такви опции гледање на работите. Не, има ли некој заеднички содржател? Жално што ќе на овие теми кои од пред 2000 години. Нема, овие се битни теми. А историјата не се мерува. Ама не можеш без историја, немаш идентитет. Филипе, факт. Не знам, мајка му на Александр се факти, чека, се факти. Тоа се битни, а ние да се тепаме уште 300 години чифе. Наше... Не, да се тепаме. Сима наука, меѓународна наша, грчка, светска, бугарска. Сега не станува збор за различни научни интерпретации, туку за меѓудржавни договори. Отидов се премногу во историјата, така, заврши емисијата, па еве за актуелни теми, повторно ќе поканиме на еден рибеч. Се извинуваме на гледачите што вака беше малку хаотична емисија. Не беше хаотична, напротив. Секој со своите гледања на работите, се надевам за добро пак на сите ние што живееме тука на овие простори. Ви благодарам многу и за вниманието, почитувани гледачи, довидување.